Добар ден, почитувани гледачи. Добродојавте во нашата цветна студија повторно. Јас сум Билка Ратнајдовски, а денес сакам да зборувам за еден лековит плод. Денес сакам да зборувам за дабот, по-конкретно сакам да зборувам за жировите од дабот, поточно самиот плод на даб. Жирот од дабот е всушност доста лековит плод, да речам, кој што се бере сега, значи овој период може да се најде. Од прилика месец октомври, ноември, па се го има некогаш и до декември месец можете да го најдете. За дабот знаеме дека колку е лековито, знаеме дека всушност од лист се користи буквално секај дабот, значи се користи младата кора на пролет, се користат листовите, но се користи и неговиот плод, поточно се користат жировите, кои што имаат доста бенефити за нашето здравје, значи пред се има доста богат хемиски состав. Во неговиот состав, поточно во плодовите, значи може да се сретне доста фосфор, доста магнезиум, доста железо, значи железо содржи во многу големи количини. Може да се најде, како што реков, натриум, калиум, калциум и слично, значи сите се овие минерали кои што делуваат благопријатно на нашиот организам и имаат едно големо влијание. Меѓутоа, по-конкретно сакам да зборувам за кафето од жирови, кој што се прави, значи, од самиот плод и на кој начин всушност се употребува и на кој начин делува во нашиот организам. Пред се, значи, како што реков, плодот треба да се набере. Значи, лековити препарати од самите жирови не може да се припремаат. Единствено чајот кој што може да се припреми од самиот плод од жирот. Меѓутоа, јас препорачувам да биде тоа, значи, да се користи во форма на кафе, како што е токму овде. Можете да го видите, значи ова е кафето од жир, кое што буквално е ситно мелено и може да биде баш буквално замена за вашето кафе. Значи плодот од жир се бере, се остава да се просуши малку. Морам да напоменам дека кафето од жир е доста горчливо, бидејќи има доста танини во неговиот состав, значи јас ќе ви ги дадам и двете варијанти од која што можете да си го припремите кафето од жир. Значи, откако ќе ги наберете плодовите, се оставаат да се исушат и потребно е да се варат во вода, значи негде од прилика околу 15 на минути, ова е првата постапка инаку, со која што нема да добиете горчина, значи кафето ќе биде обично, нема да биде непријатно, поточно нема да го има тој ефект да ја собере вашата уста, тоа е како што реков како резултат на танините кои што ги содржи во неговиот состав. Меѓутоа, јас преферирам правилното, на природното, поточно без преработка, поточно без варење. Значи, откако ќе се сварат 15 на минути, се оставаат да се исушат и потоа се ставаат во рерна да се печат на 150 степени до 200 степени, значи негде околу 15 на минути. Се додека не се исушат. Откако ќе се испечат, значи да добијат од прилика браункаста боја, поточно боја на кафето, значи се вадат од рерна и потоа се оставаат да се оладат. Штом се оладат, значи потребно е да се земат самите жирови, еве како овде што имаме, значи самите жирови се земат, се мелат во мелница за кафе. И потоа добиваме, значи, оваква супстанца, поточно добиваме баш буквално кафе од жирови. Тоа е првата процедура. Втората процедура која што јас буквално ја преферирам е она природната, како што реков, без варење, значи со цел да се задржи се во самите жирови, значи жировите откако ќе ги наберам, ги ставам во рерна, значи да се печат се додека не добијат боја на кафе, потоа ги мелам и го добивам кафето од жир. Кафето од жир, зашто се употреба? Кафето од жир можам да кажам дека е кафе на 21 век, поточно кафе кое што помага за многу заболувања и се уште се откриваат, значи, бенефитите од користењето на кафето на жир. Меѓутоа, како што реков, самиот жир како жир, значи, не може да се користи единствено да се направи чај, кој што тој чај, значи, делува против рани, против крварење, значи да се стават како облоги, стрикно надворешно. Меѓутоа, овака како кафе, значи може да се пие и внатрешно. Кафето од жир има широки
примени, пред се користи за анемија, за слабокрвни и проблеми со крвта. Поради високите количини на железо кое што ги содржи во неговиот состав, значи со пиењето на кафе од жирови, и тоа 2 пати на ден, саба или навечер, доколку има потреба може и 3 пати да се пие, меѓутоа 2 пати на ден е доволно и е препорачаната доза. За 3 недели вашето железо ќе биде скокнато многу високо, поточно ќе се врати во нормала. За наразлични крварења во организмот, дали е тоа крварење од желник, дали е тоа крварење од нос, дали е тоа обилни менструации, сите жени кои што имаат проблеми со тоа. За крвави хемороиди, внатрешни или надворешни, ова е лек број 1. Повторно ќе кажам, 2 пати на ден кафе од жир сварено помага да се намали крварењето, поточно да се среди самиот проблем, бидејќи содржи доста витамин К и секако содржи доста танини, а танините се всушност супстанции кои што делуваат стегнувачки. Можам да кажам и да потврдам од моје лично искуство во примена на моите пациенти, и воедно е потврдено научно дека всушност кафето од жир делува за подобрување на работата на штитната железа, поготово за сите оние кои што имаат хипер чворчење на тиреоидната железа. Ова кафе треба да го применуваат и обично во период од 3 месеци после конзумирање на кафето од жир, тиреоидната без никаква терапија дополнителна, значи само кафето од жир, тиреоидната се враќа во нормала, цисти или наразлични чворчења, јазди на тиреоидната железа се исчезнуваат. Значи баш буквално ќе кажам дека кафето од жир баш буквално делува магично и делува предобро на организмот. Тука ја подобрува работата на метаболизмот, значи го подобрува целиот метаболизам. Меѓутоа воено делува и на подигнување на самиот имунитет. Кафето од жир исто така може да се користи кај рахитис, кај проблеми со зглобовите, значи кај проблеми со мускули, кај проблеми со реума, кај проблеми за засврстување на мускулите, воспалителен процес на мускулите и слично. Поготово го препорачам за спортистите, за сите оние кои што сакаат да живеат здрав начин, да имаат здрав начин на живот. Кафето од жир заменете го со обичното кафе. Верувајте дека придобивките од кафето од жир нема да ве разочараат. Тука е исто и ефектот кој што кафето од жир значи делува и на подобрувањето на работата на срцето, делуваат против најразлични мачнини, против повраќање, против диареја. Потоа може да се примени дури и кај проблеми со стерилитетот, со тоа што, како што реков, кај најразлични проблеми со крварење миоми, обилни менструации и слично, ова е лек број 1 да се користи. На кој начин всушност се припрема кафето од жир? Значи имате две постапки. Првата постапка ви е со вода, значи она како класичното турско кафе кое што го вариме, значи едно лажиче кафе од жир се вари во 200 мл вода. Потоа кога ќе зоврие, нели се става во чаша и потоа се пие, не мора да се засладува со ништо, значи се пие како такво, може да не се додава ниту шекер, ниту мед, значи да се пие такво какво што е. Повторно ќе кажам, корчливо е, баш буквално како да пиете турско кафе без шекер, поради танините, значи делува на благо собирање на устата, меѓутоа тоа не е проблем. И втората постапка ви е со млеко, значи едно лажиче кафе од жир се додава во една шолја млеко. Млекото може да биде и ладно, значи доколку сакате ладно кафе, нека биде ладно млеко, доколку сакате топло кафе, нека биде со топло млеко, се разматува и се пие. Покрај ова, значи делува и антисептично, значи делува против вируси и против бактерии, може да се користи како природен антибиотик и може да го користи, доброто е што може да го користи секој. Единствено не е препорачливо за трудници, за доелки и деца помали од 5 години, меѓутоа за сите други, без разлика каква терапија користите, без разлика што користите, можете слободно да го примените кафето од жир во вашите домови, да го замените, да го имате на вашите трапези и да го конзумирате во, повторно ќе кажам, во умерени дози, да не биде нешто претерано и може да се користи добро во подолг период. Тука е и делува кај воспаление на цревата, значи доколку имам воспалителни процеси на цревата, помага и кај тоа.
кај гастритис помага, кај проблеми со зголемена желудочна киселина, кај наразлични мачнини тегоби, главоболки и мигрени и слично. Повторно ќе кажам, кафето од жир е кафе на 21. век. Затоа испанете во природа, наберете жирови, пригответе си кафе и уживајте во топлите и зимски денови. Ви посакувам да бидете во добро здравје, ви посакувам да ги наберете жировите, да ги имате во вашиот дом и да ги применувате и да ги замените секако со нешто што е полековито. Ве поздравувам сите и ви посакувам да бидете во добро здравје.